Парламентарното мнозинство, силно посветено на зацврстување на унитарност, суверенитетот и стабилноста на Република Македонија, ја декларира својата силна политичка волја за формирање на реформска влада, која ќе се фокусира на заедничките стратешки приоритети на Република Македонија, членството во НАТО и Европската Унија. Ние сметаме дека треба на сите граѓани да им овозможиме полесно да функционираат во секојдневниот живот и во комуникацијата со институциите. Нашиот став е дека тоа мора да биде исклучиво според Уставот и тоа да е прифатливо и за партиите со кои обезбедивме 67 потписи за да го добиеме мандатот за формирање влада. Новата влада ќе предложи законски решенија за употреба на јазиците, со кои што ќе се прошири употребата на службениот јазик, што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните, тоест албанскиот јазик, во рамките утврдени со амандманот 5 на Уставот на Република Македонија. Законот ќе ја прошири употребата на јазикот во институциите и ќе овозможи на граѓаните албанци да комуницираат со државните институции на својот мајчин јазик. Некои општини во Македонија се тројазични и четиријазични, така што таму каде што таа заедница е на 20% од вкупниот број граѓани, турци, роми, срби, и на нив ќе им биде овозможена употреба на нивниот јазик. Лага е дека сите граѓани, ученици, вработени ќе мора да учат некој јазик, албански, турски или кој било друг, а оние кои нема да го знаат ќе плаќаат казни. Лага е. Казнените одредби во Законот за употреба на јазиците постојат и сега, како што постојат во сите други закони. Тие се однесуваат на институциите кои што не го почитуваат и спроведуваат законот и кои што нема да обезбедат примена на Уставот и законот. Уставните експерти што ги консултираме се на ставот дека денарите, банкнотите се користат на целата територија на Република Македонија и евентуалната употреба на друг јазик при нивната изработка е спротивна на уставните одредби за употреба на македонскиот јазик и јазикот што го зборуваат повеќе од 20% од населението во Република Македонија. Уставните експерти, кои што исто така ги консултиравме, се на ставот дека и прашањето на униформите го третира Уставот. Основен принцип во полицијата и армијата е единственост на униформата, која што значи стандардизирана облека. Оттамо со оглед на тоа што постои единствен состав на полицијата и на армијата на Република Македонија, на територијата на Република Македонија, правењето разлики на униформата не е во согласност со уставните определби. Тоа не е составен дел на идната владина програма на Република Македонија. Повторно тоа е во сферата на потребата од дебатирање, но ова е дебата што пред се треба да ја водат историчарите. Мој став е дека на овие простори низ вековите страдале многу народи од разли завојувачи, а пред се македонскиот народ. Во овие 10 години страдаа граѓани на Македонија од режимот на Никола Груевски, тоа веќе никогаш нема и не смее да се повтори. Мојот став го знаете за символите на државата. Лично сум против. Но кој сум јас да спречам дебата? И зарем може некој да спречи дебата? Не, дебата нека постои. Нека разговараат сите што имат различно мислење од заев, различно мислење од било кој. Дебатата на крајот е квалитет во ова наше општество. Самата дебата ќе испорача своји причини, потреби, цели или слично. Не бегаме од оваа работа. Македонија има институции на системот. Важно е тие што носат одлуки и како се реализираат самите тие одлуки и како тоа граѓаните го чувствуваат. По пат на дебата, во која што ќе биде вклучена и идната опозиција, ќе носиме одлуки за ова и за секое друго прашање од интерес
на државата, од национален интерес, кој што задира до сите граѓани на Република Македонија. И на крајот ќе бидат консултирани граѓаните за конечната одлука. Новата влада ќе се посвети на целосно расветлување на кумановските настани од мај 2015 година и на откривање на иницијаторите и позадината на целиот случај. Ќе побараме и меѓународна поддршка во истрагата заради обезбедување на сите релевантни информации, но и за обезбедување на потполна доверба на граѓаните во резултатите од истрагата. Надлежното министерство ќе даде целосна логистичка поддршка на обвинителските и судските органи во отварањето и водењето постапки за предметите Сопот, Бродец, смртта на Мартин Нешковски, на Никола Младенов и случајот Монструм. Секој судија и јавен обвинител ќе биде подложен на преиспитување на неговата работа согласно европските стандарди. Ќе се формира специјално оделение во Основниот суд 1, во чија што надлежност ќе бидат предметите што ги покренува специјалното јавно обвинителство. Се образуваме на повисоки приходи во секое семејство. Ќе ги насочиме парите кон граѓаните. Уште во првите 6 месеци ќе преземеме мерки за повисоки плати на граѓаните, за зголемување на минималната плата, за директна поддршка на домашните предпријатија, за намалување на трошоците на живот. Ќе има фер даночен систем, со кој што оние кои имаат помалку, ќе плаќаат помали давачки кон државата. Доста од нееднаквост меѓу граѓаните, лажни инвестиции, бизнис профити, провизии, да прекине богатењето на функционери на грбот на граѓаните. Ќе ги зголемиме двојно парите за рамномерен регионален развој на сите 8 плански региони уште во првата година од мандатот и ќе го продолжиме тој тренд на зголемување на средствата за потребата на граѓаните. Распределбата на парите до општините ќе биде транспарентна, правична и објективна. Итно ќе го решиме проблемот со државните службеници кои долго време примаат плата, а не се распоредени работни места. Постои оправдано незадоволство и од нивна страна, но и од страна на јавноста дека примаат плата без работни обврски. Новата влада веднаш ќе ги објави податоците за бројката на нераспоредени државни службеници и ќе усвои план за нивно итно распоредување на работни места и професионални ангажмани.